По повод одбележувањето 14 години од смртта на капетан Кирчо Димитриов, во присуство на фамилијата, роднини, пријатели и претставници на локалната самоуправа, службеници на АРМ и граѓани од општина Виница, беше положено свежо цвеќе пред спомен бистата на прерано загинатиот капетан Кирчо Димитриов, кој загина во војната во 2001 година. Од Организацијата на резервни офицери на Република Македонија и општина Виница изјавија дека секоја година на овој ден се подготвува свеченост со што му се оддава почит на нивниот храбар сограѓанин. Денес, на денешен ден, пред 14 години, загина нашиот сограѓанин, капетан Кирчо Димитриов, кој беше првиот македонски офицер кој загина во војната во 2001 година. Општинската организација на резервни офицери на Република Македонија Виница секоја година на овој датум организира чествување во чест на Кирчо, но и на сите бранители кои ги дадоа своите животи во војната во 2001 година, како и сите други кои загинаа за темелите на македонската државност. Поздравен говор најпрвин имаше градоначалникот Емил Дончев, кој во своето излагање кажа дека општина Виница се гордее со вакви храбри луѓе, како што беше и капетан Кирчо Димитриов. Тој додаде дека, како што беше ветено, минатата година спортската сала во Виница го доби неговото име, а во чест на Кирчо Димитриов се одржа и меморијален натпревар во кошарка во спортската сала.